Сликите го погледнавме и видеото каде што Тунг заедно со Маријан Куцев ја пеат Ти само ти, се надевам дека уживавте и дека се насмеавте. Отвори Мајко Пурти е нова свадбарска песна на Оркестар Маестрал од Битола. Инаку тие се уште се во Австралија, каде што остваруваат нивната турнеја, која и овој пат поминува во знакот на младиот Андреј Илјовски. Отвори Мајко Пурти широки. Уште ја имаат својата австралиска турнеја, а минатата година заокружија со нова песна. Членовите од битолскиот оркестар Маестрал направија наменска, овој пат свадбарска песна, која со голема веројатност ќе имаат каде да ја промовираат, особено на нивните бројни свадби и свечености каде што ќе бидат ангажирани оваа година. Песната, како што истакнува Иле, вокал од оркестарот носи наслов «Отвори Мајко Порти», а премиерно беше изведена во рамките на новогодишната програма на импродукција. Една убава свадбарска песна која деликува на Оркестар Маестрал, пошто ние во главно сме свадбари. Наравно ќе има и во 2019-та. Песна по песна, па кога ќе се соберат така 7-8 песни, ќе има и албум. Скоро имаме издадено пред некоја време третиот албум, па така да полека ќе има и нови работи. Она што е значајно да се истакне за годинешната австралиска турнеја на Маестралци е дека таа и овој пат поминува во знакот на младиот Андреј Илјовски, кој навистина е голем виртуоз на дувачки инструменти, но и на некој начин своевидна атракција која примамува големо внимание од страна на публиката во оваа далечна земја каде живеат голем број македонци. Отвори Мајко, порти широки.